Ако ги прашаме нашите врсници, кој е нивниот најомилен начин на забава, тие ќе ви речат јутјуберството. Јутјубер како начин на забава, комуницирање со младите и јутјубер како можност за следење на младите и нивните интереси. Сите ние имаме своји омилени јутјубери, па, како и тие, се нафативме со јутјуб предизвик да креираме своја јутјуб платформа. А што ќе биде нашиот интерес? Ние ќе ви говориме за тоа како да бидете медиумски писмени. Но што всушност значи да се биде медиумски писмен? Тоа што го среќаваме на интернет, да го разбираме како информација, да знаеме што е содржината, кој ја напишал и со која цел. Што во текстот е вистина, што е лага, а што манипулација. Но засега следете го нашиот YouTube канал, јутјуберска платформа за медиумска реформа.